Со излезност од 22.603 гласачи или 68,54% поминаа предвремените парламентарни избори во Кочани. Според податоците на Државната изборна комисија, ВМРО-ДПМНЕ со коалицијата има освоено 10.792 гласа. СДСМ со коалицијата за 1061 глас помалку, односно 9731 глас. ДПА 48, ДУИ 30, Коалицијата за промени и правда 141 глас, Либералната партија 67, ВМРО за Македонија 637 и Левица 202 гласа. Општината Шишиново Облешево е една од општините во третата изборна единица со најголема излезност, која што изнесува 77,11%, или тука гласале вкупно 4416 граѓани. За ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија гласале 2431, за СДСМ и Коалицијата за живот во Македонија 1529 гласови и мал број гласови за останатите партии. Во Зрновци, ВМРО-ДПМНЕ со убедливо водство од 1034 гласови, наспроти 477 за СДСМ. Тука гласале вкупно 1653 граѓани или 63,24% излезност на граѓаните. Генерална оценка за изборите во сите три општини е дека истите поминаа во фер и демократска атмосфера, без нерегуларности и неправилности.